Работниците и работодавачите од сега ќе може со помош на арбитража да ги решаваат работните спорови. За таа цел веќе 50-тина лица имаат добиено лиценца за арбитри и помирувачи од страна на Министерството за труд и социјална политика. Постапката за мирно решавање на работните спорови е доброволна и таа според синдикатите ќе им помогне на двете страни инволвирани во спорот да го решат проблемот вонсудски, односно на многу побрз и поекономичен начин. Конфедерацијата на слободни синдикати уште од самото формирање во 2005 година го промовираше овој модел за мирно решавање на споровите и се залагаше за арбитражата како поефикасен начин, изјави претседателот на Конфедерацијата на слободни синдикати Благоја Ралповски пред денешната промоција на овој механизам пред членките на синдикатот. Значи, има два вида на решавање на работни спорови, тоа се индивидуалните работни спорови и колективните работни спорови. Во индивидуалните работни спорови се работи за решавање на работен спор за отказ на договор за вработување и за неисплатена плата, додека во колективните работни спорови се работи за спор, значи, дополнување, преговарање и носење на колективни договори, како и синдикално организирање и штрајк. И мислиме дека со овие законски измени на законот за мирно решавање на спорови и негово докомплетирање во иднина ќе се створи еден поефикасен начин за побрз и поефективен начин на решавање на споровите. Засегнатите страни во работниот спор ќе можат во рок од 5 дена да побараат назначување на посредник од страна на Министерството за труд и социјална политика, каде се води регистар на лиценцирани арбитри. Тука ние играме една превентивна улога за двете страни да ги доближиме, да дојде до склучување на колективниот договор. А кај арбитражата веќе е друг случај, значи тука сме ние трета независна страна, независна, непристрасна, професионална, која што не ангажира двете страни на доброволна основа за понатамошно доверување практично на тој спор во наши раце, применување комплетно и формално и одлучувачки, со кое што на крај следува донесување на една наша одлука, практично ние претставуваме, тоа е веќе решавање на еден индивидуален работен спор. Законот за мирно решавање на работните спорови стапи во сила во 2015 година, а досега е извршена обука на арбитри и помирувачи на околу 90 кандидати. 50-тина од нив веќе имаат добиено лиценца за работа од страна на Министерството за труд и социјална